Добро вечер. Неделно издание на Дневникот на Канал Плюс телевизија, а во него вести кои го одбележаа денот. Најпрво ви презентираме дел од содржините кои ќе следат. Хигиената е пола здравје. Епидемиолозите советуваат во овој период од годината темелно миење на овошјето и зеленчукот, а пред сѐ на рацете. Во општина Македонска Каменица доделени се решенија за легализација на дивоградби, со кои се решија една третина од дивоградбите во Македонска Каменица. Летниот период зголемена е употребата на моторциклите во сообраќајот. Сообраќајниците апелираат одговорноста при возењето да се стави на повисоко ниво. Хигиената е пола здравје. Епидемиолозите советуваат темелно миење на овошјето и зеленчукот, а пред сѐ на рацете. Следејќи го советот дека хигиената е пола здравје, советите на докторите во овој период се од големо значење. Топлото време и влажноста на воздухот ни бараат поголема хигиена. Неопходно е одржувањето на ладен и безбедносен синџир на исхрана. Особено треба да се внимава како да се чуваат млечните производи, редовното миење на зеленчукот и личната хигиена. Правилната исхрана, значи овоштие, зеленчук, течности. А зеленчукот и овоштието треба да се мијат, да се перат. А да се држи личната хигиена, особено на раците. Храната треба термички да се обработува. Не мајките ровити јајца да даваат на децата, бидејќи од една гајба јајца може едно јајце да содржи салмонела, што нормално и месото го има, живото месо до 40%. Значи, таму кај што се обработува сировата храна, треба со прашок и со топла вода површините да се измијат и да се направи дезинфекција. Рацете, особено при приготвување на храна и после контактирање со сирова храна, треба да се мијат со течен сапун и со вода. Значи, 20 секунди триење со сапун и после под истечна вода да се стават. Исто така, многу е битно, на пример, овоштието да се мие, каде што, на пример, и зеленчукот, кај што не може, за да се изврши дезинфекција, потребно е, на пример, да се стави во вода или со една лажица сода бикарбона или со алкохолен оцет, да се стави со две-три лажици во вода, да остои овоштието и зеленчукот и после повторно да се измие со протечна вода. Епидемиолозите препорачуваат да се внимава каде да се јаде и најважно како храната да биде подготвена. Секое јадење треба термички да биде обработено. Филови, торти со неприготвен термички фил никако, со живи јајца не. Живи јајца во сладолед ставање не, бидејќи може да се развие салмонелоза да се добие. Храната која што термички е обработена правилно, после оладување, максимум 2 сата надвор, обавезно се става во фрижидер. Не се чува надвор. Јајцата исто така, се знае колку им е рокот на траење на живите јајца кои што се во фрижидер, дека можат 15 до 20 дена. Другото овоштие, месото кое што треба исто да се замрзне, да не се после два-три дена пак наново употребува. Приготвеното јадење, кое што во рокот од три дена треба да се консумира, да се потроши, после вадењето од фрижидер треба наново над 70 степена да се обработи, за да можат и тие бактерии кои што се внатре, за да можат да се бидат уништени. Личната хигиена и хигиената при подготвување на храната се најважни. Следејќи го советот дека хигиената е половина здравје, овие совети можат значително да помогнат во летниот период. Со оглед на летната сезона, зголемена е употребата на мотоциклите во сообраќајот. Групното возење по улиците е сѐ поизразено во овој период од годината. Сообраќајците апелираат одговорноста при возењето да се стави на повисоко ниво. Во екот на летниот период зголемена е употребата на велосипеди, велосипеди со мотори, моторцикли и така натаму, а како категорија на учесници на сообраќајот се најранливи бидејќи имаат минимална заштита. Сообраќајниците предупредуваат дека е неопходно да се носи заштитна опрема. Како што ги управуваат возилата, така се превезуваат и со патници на истите. По согласно со законските прописи, истите имаат и одредени обврски, како што е да користат заштитни средства, шлем, облека и така натаму, поради законските причини и поради самите себе си, нивната безбедност и здравје. Како, на пример, можеме да наведеме дека заштитниот шлем исто така е многу корисен при случување на сообраќајни незгоди, меѓутоа и со самата заштита на управување од ветер, од разни инсекти и така натаму. Групното возење на мопеди помеѓу младите, особено во екот на летото, се повеќе е изразено низ улиците, вели Владо Петров, инспектор за превенција на сообраќај. Покрај тоа што се ставаат самите на себе во ризична состојба, овие лица кои организираат трки низ градот ги ставаат во небезбедна состојба и другите учесници во сообраќајот, а и пешаците. Таков пример неодамна имаше во Штип, каде возач на мотор удри во шестмина пешаци. Што се однесува до сообраќајната култура на учесниците во сообраќајот, дел ги почитуваат законските обврски, дел не. Неносењето соодветна заштита се санкционира со парична казна. Согласно Законот за безбедност во патниот сообраќај е предвидена глоба за неупотреба на заштитен шлем, согласно член 98, тоа е 35 евра во денарска противвредност. Возачите пред се треба да имаат положено да ги почитуваат сообраќајните знаци и знаците за ограничување на брзината за движење, возилото да биде технички исправно и регистрирано, да имаат обновена полиса за осигурување и најважно од се е да носат кацига, шлем. Летната туристичка сезона стартува и годинава македонците најчесто ќе летуваат на плажите во соседството. Поради ситуацијата во Грција, многу граѓани грчките плажи ќе ги заменат со оние во Бугарија, Турција, Хрватска и Албанија. Но оние кои сепак летово ќе одат на море во Грција, треба во паричникот да имаат доволно готовина, бидејќи грчките банкомати се испразнети. Летната туристичка сезона само што започна. Туристичките агенции се со полни раце работа, бидејќи интересот за летување е голем. И оваа сезона, како и претходните, македонците најчесто ќе летуваат на плажите во соседството. Поради ситуацијата со должничката криза во Грција, многу граѓани грчките плажи ќе ги заменат со оние во Бугарија, Турција, Хрватска и Албанија. Но оние кои сепак летово ќе одат на море во Грција, треба во паричникот да имаат доволно готовина, затоа што грчките банкомати се испразнети. Поради страв од можен банкрот на државата, грчките штедачи за само два дена повлекле 2 милијарди долари од локалните банки, така што туристите може да останат со празни раце при обидот да подигнат пари од банкоматите. Но доколку сепак се одлучите да се потпрете на картичките, во тој случај ве чека голема провизија. При подигнување на готовина во странство обично се плаќа околу 2 до 3 евра минимално или 3% провизија на подигнатата сума максимално. Токму поради ова, подобро е да се подигне поголема сума одеднаш, отколку повеќе пати помала сума. Затоа, најдобро е туристите да проценат колку пари би им биле потребни за летувањето и да носат кеш со себе. Поради хиперпродукција на буниште завршуваат повеќе производи, каде што оваа година таков случај е со доматите. Производителите се оставени сами да одлучуваат што ќе посеат, а потоа, кога проблемите сами ќе ескалираат, се бара помош од државата. За планското или организирано производство во Македонија се говори повеќе години наназад, но и покрај тоа состојбата во реалниот сектор останува непроменета. Една година поради хиперпродукција на буниште ќе заврши кромидот, друга зелката, трета празот, друг пат сливите, а годинава тоа е случајот со доматите. И се така во недоглед. Производителите се оставени сами да одлучуваат што ќе посеат или насадат, а кога потоа проблемите ќе ескалираат, се бара помош од државата. Ваквата недефинирана состојба најмногу ја чувствуваат оние кои се на нивите и по пазарите. Нема ништо, тоа е се напуштена работа и што да ти кажам. Ја го патлиџано паѓа, нема извоза. Ја го тај патлиџан 15 динара, тај 20, тај 25 и нема. Ако има планско производство, тогаш ќе биде во ред. Сега е хаос. Ама нема тоа кој да го уреда, кој да го уреда планското производство. Значи, па нема ништо, тоа е се напуштено порано како било и така. А добро, и ние нема контрола што садиме, ама нема што да работиме. Значи нема кој да ни каже што да сеиме. Испаѓа кој што сака. Планирано нема. Повише се трговци него ли производители. Поради ова се поставува прашањето дали не е време и какви се можностите за менување на досегашниот начин на стихиност во производството, односно премин кон планско. Имаме веќе почетоци тука, имаме успешни примери, но кај нас повеќе, да кажеме, нашите производители малце се скептични за таа работа. На пример, еве, во моментот се бараат неограничени количини на корнишон. Но многу наши земјоделци не се усудуваат да склучат договори со тие нашите откупци. Нашите откупци имаат веќе одредени производи за кои бараат такво планско производство и бараат договори, но еве сега и оваа прилика ќе искористам да ги охрабрам нашите производители да земат со нашите откупци кога бараат вакви количини, на пример, еве сега се бараат над 30.000 тони производство, значи, на корнишон и за тоа имаме огромни услови да го произведеме, но сепак многу луѓе не се одлучуваат да го произведуваат. Во таа насока повеќе од потребно е да се засили и системот за пазарни информации и пласман кои би се доставувале до земјоделците, преработувачите и трговците. Преку пазарните информации тие ќе дознаваат на кој пазар се продава или ќе се продава и во согласност со тие информации ќе одлучуваат што, како и кога треба да се произведе за да се биде конкурентен. Во општина Македонска Каменица доделени се решенија за легализација на дивоградби. Градоначалникот Дарко Митевски им ги подели последните подготвени решенија на сопствениците на дивоградбите. Со последните решенија решени се една третина од дивоградбите во Македонска Каменица. Повеќе од една третина од дивоградбите во Македонска Каменица добија решение за легализација. Градоначалникот на општина Македонска Каменица Дарко Митевски ги додели последните изготвени решенија на сопствениците на легализираните дивоградби. Од Одделението за урбанизам ги потсетуваат останатите граѓани кои имаат дивоградби да го запазат рокот за поднесување на барања. Вкупно поднесените 1352 барања за утврдување на правен статус за легализација на бесправно изградени објекти, а општина Македонска Каменица има донесено 450 решенија за утврдување на правен статус. Воедно сакам да ги информирам останатите баратели дека согласно измените на Законот за утврдување на правен статус на бесправно изградени објекти, крајниот рок за поднесување на геодетски елаборати истекува до крајот на оваа година и да го запазат рокот за да нивната постапка за утврдување на правен статус може да продолжи во понатамошна постапка. Граѓаните кои ги добија решенијата за легализација конечно можат да здивнат, бидејќи легализацијата им овозможува непречено располагање со нивниот имот. Голема благодарност до Владата на Република Македонија. Задоволни сме посебно за нашиот градоначалник на Македонска Каменица. Со легализацијата се завршила голема работа. Имам легализирано викенд куќа која се наоѓа во село Луковица, околу 200 квадрати. По долго чекање за легализација, те се благодариме на Владата на Република Македонија и на Општина Македонска Каменица. По неколку години те дојде до легализација на правно-имотните односи. Легализиравме семејна куќа. Комунали плаќавме некаде по 1 евро од квадрат, некаде околу квадратура 210 квадрата. Со легализацијата сме задоволни, може куќата да ја продаваме, може да ја заложиме под хипотека, да земеме кредити и други работи. Од вкупно поднесените барања за легализација остануваат уште 900, а до крајниот рок за поднесување на нова комплетна документација на граѓаните им остануваат уште 6 месеци. Во општина Пехчево успешно спроведена акцијата на Министерството за здравство „Здравје за сите“. Голем интерес покажаа граѓаните, а најмасовна беше повозрасната категорија граѓани. Пехчевчани покажаа прилично голем интерес во рамки на акцијата на Министерството за здравство насловена „Здравје за сите“. Најмасовна беше повозрасната категорија граѓани за кои што оваа акција е повеќе од оправдана, бидејќи не многу често на ваков начин може да ја проверат својата крвна слика. Тоа е многу добро што испитува здравјето на човек. И може некој да не е моćен или не знае оти има болест, а тука се открие и тоа е убава работа. Па мислам, поготово за нас, постарите, све треба да има. Оти многу не си обраќаме вниманието на здравјето. А младите па не обраќаа внимание на автомобилите на време да се сервисираат. А ние треба сервис да правиме здравствениот дом или тука. Значи, сепак добра акција. Одлично. Акцијата Здравје за сите ја спроведе Здравствениот дом од Пехчево во соработка со Итната медицинска помош, акција која претходно се спроведе и во руралните средини од Пехчево. Оваа акција се спроведува успешно, луѓето се заинтересирани, значи еве за рок од 1,5 сат имаме околу 60 луѓе што поминале, на неколку луѓе имаше покачен шеќер, значи ги упативме во здравниот дом во Пехчево да се контролираат, значи кај матичните лекари да се обратат. Инаку оваа акција се спроведува и по селата, значи во сите села ние одиме, во Негрево, во Панчарево, во Црник, во Робово, во Умлена, така да успешно може да се каже дека акцијата се спроведува. Инаку една од последните општини каде што ќе се спроведе акцијата Здравје за сите од источниот регион е општината Пробиштип. Таму акцијата е закажана за 29 јуни. Штип за театарот, театарот за Штип. Под ова мото актерите на Националната установа Центар за култура Ацо Шопов на своите сограѓани бесплатно ги подаруваат дел од претставите на репертоарот. Билетите се меморирани и може да се подигнат во Народниот театар. Проектот Штип за театарот, театарот за Штип не е дел од Штипско културно лето, но на штипјани ќе им овозможи дополнителни настани од областа на културата, во рамките на кои бесплатно ќе можат да ги проследат повеќето претстави кои се на репертоарот на Штипскиот народен театар. Идејата за овој проект е на самите актери како подарок на градот Штип. Терминот за сите претстави е во 19 часот и 30 минути, а првата предвидена ќе се случи на 29 јуни. Тоа е претставата Лулка, добро позната на штипската јавност. Втори, трети, четврти, ќе биде втори Самоубиство на осаменоста, трети Мрачна комедија и во сабота од 19:30 сите вие кои што имате помали деца или пријатели, деца на пријатели, така натаму, ќе биде прикажана детската претстава Јан Бибијан. За секоја претстава ќе има меморирано билети кои ќе можат да се подигнат секој работен ден во Народниот театар од 9 до 12 часот предпладне и од 17 до 19 часот попладне. Младите треба да бидат предводници на економскиот напредок на државата. Минатата година како подмладок на ВМРО-ДПМНЕ беа реализирани 1842 проекти. Ова го нагласи претседателот на Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ Владимир Ниловски на 24-тата годишна конференција на УМС. Претседателот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски истакна дека мерките на владата за младите даваат резултати, а најави и нови вработувања, нови можности, стимулирање и поддршка на младите. Денес во Спортскиот центар Јане Сандански во Скопје се одржа 24-тата годишна конференција на Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ. Сплотените различни карактери, возрасти, таленти, креативни умови и професии се успешната приказна на Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ. Токму овие особини ги гледам денеска во секој од вас во оваа преполна сала која уште еднаш покажува и докажува дека УМС беше, е и ќе биде движечка сила во Република Македонија. Ентузијазмот за градење успеси, напредокот, просперитетот во УМС никогаш не престана, истакна во своето обраќање претседателот на УМС на ВМРО-ДПМНЕ. Денес, нашата генерација има и најтешката задача досега. Ние денес одлучуваме дали успешно ќе продолжиме да се бориме и да ја градиме нашата држава како економски лидер на Балканот, инвестициски лидер во регионот, земја на можности за сите, или пак ќе одлучиме да се вратиме на почетокот. А оние кои што се малку постари тука знаат каков бил тој почеток. Денес одлучуваме дали ќе ги изневериме сите претходни генерации кои макотрпно работеа и ја градеа нашата иднина, или ќе им дадеме простор да ни ја прекинат визијата на оние кои што не им е гајле за својата и држава и успехот. Во 2006 година ВМРО-ДПМНЕ наследи ситуација во која младите се соочуваа со безнадежност, без поглед кон просперитетот и апатичност. ВМРО-ДПМНЕ, а особено УМС, посветено работеше да ја промени оваа слика во Македонија. И сега сигурно, од оваа временска дистанца од 9 години, можам гордо да кажам дека Македонија се претвори во земја која отвара можности за сите, а особено за младите. Свое обраќање имаше и претседателот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски, кој истакна дека денес УМС брои 51.000 членови, што е околу 30% од вкупниот број на членови на партијата, кој достигна 170.000. Воедно претседателот Груевски истакна дека мерките на владата за младите даваат резултати. Се дадоа нови можности, за стимулирање и поддршка на младите земјоделци. Владата преку реализација на овој проект само оваа година, 2015, ќе исплати 1.340.000 евра, односно по 10.000 евра за секој млад земјоделец кој ги исполнува условите. Имено, договорите за оваа година се склучени. Сега останува на земјоделците да ги реализираат планираните инвестиции според планот и да достават документи до платежната агенција, за да им се повратат во целост инвестираните средства до 10.000 евра. Вложивме многу и во образованието на младите. Најпрвин од финансиска гледна точка. Дадовме шанса за сите млади да се образуваат. Средното образование стана задолжително, но и бесплатно. И сериозно ја намаливме партиципацијата за државните универзитети. Родителите веќе не купуваат учебници за децата, а приклучувајќи се на Кембридж програмата, ги воведовме едни од најквалитетните учебници во светот во основното, а потоа и за средното образование. Сериозно работиме на концептот со кој наскоро ќе се воведат и посебни квоти за бесплатно студирање на втор и трет циклус за оние кои се со пониски примања. Се градеа и се градат станови за млади брачни парови по повластени цени. Се спроведе проект со кој во одредени денови младите луѓе имаат бесплатен пристап во културните институции, јавниот превоз со воз и со градски автобус. Паднаа акцизите и царините, па илјадници млади луѓе дојдоа до автомобил, изјави Груевски, кој воедно најави три нови странски инвестиции со над 1200 вработувања. Како последица на врелиот бран кој веќе една недела го погаѓа пакистанскиот град Карачи, досега починаа над 1200 лица, соопштија локалните власти. Според директорот на Управата за вонредни ситуации во провинцијата, од 20 јуни во болницата се примени околу 65.000 лица поврзани со топлотниот удар. Температурите се намалија, откако пред една недела достигнуваа до 45 степени Целзиусови, сега се движат околу 34 степени. 516 лица се здобија со повреди откако дојде до експлозија во еден забавен парк во близината на тајванскиот главен град Тајпеј. Според најновите информации од локалните здравствени власти, на интензивна нега се најмалку 180 повредени, а повеќето од нив се помлади лица. Во болницата вкупно се задржани 410 лица. До силната детонација дошло околу 20 часот и 30 минути по локално време, за време на голема забава, на која присуствувале околу 1000 луѓе. Екипите на крајбрежната стража на Турција на Егејското море во рамките на операциите во последните пет дена спасија 955 имигранти. Шест имигранти се удавија во морето, од кои повеќето се од сириско потекло, кои по илегален пат се обидувале да побегнат за Грција. Изминатава година пингпонгарскиот клуб Гоце Делчев од Штип со одлично постигнати резултати. Досега пингпонгарите имаа врвни резултати на домашни, државни и меѓународни првенства. На последното отворено првенство кое се одржа во Сараево, од вкупно 300 натпреварувачи, нашите пингпонгари освоија второ и трето место во поединечна конкуренција и трето место во екипна конкуренција. За новата сезона клубот на пингпонгари на Гоце Делчев ќе организира посета во Агенцијата за млади и спорт, во Македонскиот олимписки комитет и во неколку амбасади. Ќе се склучат договори со играчите со цел подинамичен распоред на тренинзите со зголемен интензитет. Во новата сезона пингпонгарскиот клуб Гоце Делчев ќе аплицира за организација на прва поголема меѓународна манифестација, а се подготвува нов проект за поголема популаризација на пингпонгот во училиштата. Пингпонгарите на УГД по кратка пауза и во летниот период ќе продолжат со активните тренинзи и подготовките за следниот турнир во пингпонг, кој ќе се одржи во Бугарија, и за подготовките за новата сезона. Со вчерашниот настап на пливачот Љупчо Ангеловски во дисциплината 50 метри слободно, беше затворен настапот на нашите македонски натпреварувачи на првите Европски олимписки игри во Баку. Ангеловски заврши на 58-то место од 60 натпреварувачи. Нашата национална селекција со 45 натпреварувачи во конкуренција на 6000 спортисти од 45 земји успеа да освои два бронзени медали, и тоа во карате. Ова е позначајниот успех на македонците на првите Европски олимписки игри, одржани во Баку. Бронзите на Емил Павлов и на Мартин Несторовски ќе останат запишани во историјата на ова ново натпреварување, на кое Русија освои најмногу медали, пред домаќинот Азербејџан, Велика Британија и пред Германија. Од нашите соседи најголем успех имаше Србија со 14 медали, од кои осум златни. Хрватска освои 11 медали, а Грција седум медали, но само еден златен, исто како и Хрватите. Ова беше сѐ за ова издание на Дневникот. Имајте пријатна вечер со остатокот од нашата програма.